One-on-one web content brought to you by Good Nature. Драга публико, за вие кои не знаете, во публика се доаѓа преку Facebook. Таму на Facebook, имате ли приметено дека има еден новитет, Facebook те прашува работи. Знаеш, онака си се логираш и над зидот прво што гледаш најгоре е прашање од Facebook. Како си денеска, ти вика? Што мислиш? Добар ли си? Фейсбучеве, ти се мало, што ти е гајле, така? Абе, си учи, брат. Си учи, како Васко Ефтов е, сваќаш. Сака се да си знае. Тоа е. Не знам дали гледаш ти овој што е Илон Маск. Илон Маск, добро. Да. Тесла. Да, што збора тој? Што збори, не знам. Ето што збори, тоа е. Дека Васко Ефтов ќе не пороби сите, Не, дека ќе не... Не. А, не? Добро. Баш пред некое време, си викам, дај ќе му одговорам на Facebook. Знаеш, да видам што ќе се случи. Еве, он ме праша, ја ќе му одговорам. Кога после некое време почна длабоки прашања да поставува. Што те прави среќен? Те сака ли жена ти? Дали си задоволен со својата девојка? Мислам, јас со мајка ми не правам такви муавети, луѓе, знаеш? Замисли бе, брат, на пример, зема, се враќаш од град, пијан ќор, на пример, отвараш и ти вика, кај си бе до сега? Пример. Не, Не због тебе. Која ти е оваа бе? На пример вика, која ти е оваа бе? Сакаш да те тагирам девојка ти ја види? Оу не. Замисли. Ја не ќе му нака да ме тагираат, не па со други. Ама ти дека си звезда, затоа. Мораше ни за куда. Слушај, мислам дека заклучокот е дека треба да има граници со Фејсбукот. Значи не знаеме до кај ќе оди, колку ќе забега. Не знаеш, може еден ден ќе те праша која е смислата на животот, сами ли сме во универзумот. Па види, на тие прашања само поети може да одговорат, брат. Пример како Сузана Турунџиева, Паоло Коелјо, Дарко Лешовски. Не Дарко Лешовски. Не, тој е во влада, брат. Не Дарко Лешовски. Во оваа емисија нема ништо против Дарко Лешовски. Нема. Упатуваме се речи од порака до Дарко Лешовски. Те поздравуваме и те сакаме. Ете, кога сме кај Дарко Лешовски, тој беше звезда на интернетот. А кога сме кај интернетот, денес на социјалните мрежи, не знам дали сте приметили, има повеќе хаштази него што има текстови. Значи некој става слика и има цел еден ферман хаштази. Значи се бацуваат и доле хаштаг љубов, хаштаг среќа, хаштаг љубов ми е, хаштаг принцот мој, хаштаг моменти како овој и такви некои работи. Ама зошто бе луѓе? Значи зошто служат тие хаштази? Например, хаштаг од кој има корист, ја разбирам ако се сподели книга, музика што ќе чуеш. Ама хаштаг среќа и хаштаг љубов, значи, мисли ли некој што ќе стави таков хаштаг, дека некој во светот не знае што е тоа љубов и ќе треба да кликне за да дознае? Пример, хипотетички, имате ситуација во Африка, да речеме. И некој детенце во Уганда седи такво со закоравени мрсулчиња, знаеш, насолзено дете и вика на учителката: "Мерсиха, I heard that somewhere far, there is love. What is love?" И Мерсиха го зима телефонот, iPhone 9, удира хаштаг љубов, ја наоѓа сликата од Стојне и од Лена, од село Пашино Рувци Прилеско. Знаеш, овој Стојне машко е, by the way, со црна цвикера, онака Лена е со устата напучена и учителката му вика: "Тоа е тоа бе." Му ја врти сликата, iPhone-от му го дава и вика: "Мутембе, this is love. This is love." Нема шанси.